Крајниот исток масовно се празни. Последните иселенички средби покажаа дека секоја втора куќа во Берово, Делчево, Пехчево и Македонска Каменица или е празна, или има по некој свој во странство. Евидентно е дека процесот на депопулација на овие четири града е исклучително изразен и дека се намалува бројот на население и во рамките на проектот се обидуваме да ги откриеме причините, односно причината ја бараме во тоа колку нивните планови за локален економски развој, значи, на општините се во функција да се задржи ова население. Само во Делчевски стар расадник иселени се над 80 семејства. Овде некаде околу 80, 85, како по еден да ги броиме од фамилија, а за другите со фамилија со повеќе сме околу повеќе од половината. Останаа уште овие што се постарите, родителите, другите скоро речиси ги сите сме во странство. Според анализите на невладиниот сектор, Крајниот исток е економски најнеразвиен и запоставен, што директно влијае врз иселувањето. Немаме големи стопански капацитети кои што треба да бидат дополнително субвенционирани во тирзовите што постојат тука. Кога ќе се отворат капацитети што ќе вработува 600, 800 луѓе, автоматски ќе земе, ќе се намали и трудовата експлоатација. Четири огласи од Министерство за економија. Ниеден не е промовиран тука. Институциите не функционираат тука. Немаме инспекторати. Министерство за економија има канцеларичка, у живото не се излезнали на терен да не беше ово сега локалната што го организира по предлог на сите нас, затоа што на сите ни во интерес да профункционира бизнис секторот и локалната да биде стварно сервис на граѓаните. За нешто да се смени, неопходен е поголем ангажман од страна на државата, зашто општините сами не се моќни да го решат проблемот. Првите резултати покажуваат, оптимистички се, дека општините се обидуваат на некој начин да направат реални планови за развојот и да успеат да пронајдат некои модалитети да младото население се задржи. Меѓутоа, од она што првите резултати покажуваат, потребна е исклучително голема помош на централната власт да би се заустави процесот на депопулација. Колку луѓе точно се иселиле од Источна Македонија, точни официјални податоци нема. Според истражувањата на невладиниот сектор, околу 20% од овдешното население ја напуштило државата.